Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3. Ги следите вестите. Во првиот блок од овие вести ќе проследите информации од нашава земја. Министерот за здравство Венко Филипче по вечерашното интервју на телевизија Телма рече дека според денешните најнови информации дури 50% од тестираните примероци на коронавирус биле од британскиот сој. Се поголем е процентот на тестираните примероци од јануари па наваму. Најновите бројки покажуваат дека 50% од позитивните тестови припаѓаат на британскиот сој. Затоа сме внимателни со опуштањето, бидејќи на пациентите со тој тип на коронавирус почесто им е потребна хоспитализација, односно полесно се пренесува. Вкупно досега во Македонија се детектирани 30 мутации на коронавирусот, рече Филипче. Граѓаните со диабет, хипертензија, пулмонарни и кардиоваскуларни заболувања ќе имаат приоритет за вакцинација. Најголемата група на хронично болни кои ќе имаат приоритет за вакцинација се диабет, хипертензија, кардиоваскуларни заболувања, пулмонарни заболувања, информираше председателката на Комитетот за имунизација Александра Грозданова. Веднаш може да почне работата на одредени точки од акциониот план со Бугарија, истакна портпаролот на владата Душко Арсовски, одговарајќи на новинарско прашање за најавениот од страна на министерот за надворешни работи Бујар Османи. Нов пристап во разговорите со Бугарија, портпаролот Арсовски истакна дека такви точки се инфраструктурата, спортот, образованието, информатичкото општество, туризмот и други обврски кои се на двете страни се со цел да го зајакнеме пријателството помеѓу двете земји. Како што рече, во завршна фаза е усогласувањето на акцискиот план. Владата цело време е силно мотивирана преку диалог да се најдат заеднички точки за отворените прашања. Експертските тимови од Министерствата за надворешни работи се во постојана комуникација. Министерот Османи најави нов пристап растоварен од емоции, што е дополнителен поттик на процесот, истакна Арсовски. Премиерот Зоран Заев се вклучи во кампањата за подигање на свеста за важноста од дарувањето органи и најави дека му оставил аманет на своето семејство, неговите органи да бидат донирани. Почитувани граѓанки и граѓани, донирањето органи е највисок чин на хуманост. Во оваа прилика, сакам да изразам огромна поддршка и солидарност кон оние кои чекаат пресадување органи, како и огромна благодарност кон сите дарители и нивните семејства, кои на многу благороден начин го спасуваат животот на другиот. Понекогаш пресадувањето органи и ткива е единствен метод за лекување на болните и спас за животот на некои наши сограѓани. Најголем проблем представува недостигот од органи и ткива, кои се соодветни за пресадување и донори. Во таа насока, секој од нас може да придонесе. Например, секој од нас може да се посвети на ширењето на свеста и на едукацијата за донирање органи и ткива. Со едукација и споделување на пораката «Дарувај живот» може секој ден да правиме по еден чекор за да помогнеме да спасиме и излечиме повеќе животи и да ја почитуваме и славиме дарежливоста и сочувствувањето на донорите. Секако, нашите мисли постојано треба да бидат со оние кои во моментов чекаат на органи за трансплантација и за спас на нивниот живот. Но и да се сеќаваме на оние кои починале, чекајки затоа што орган не бил дониран на време. Пресадувањето органи е едно од најголемите достигнувања на модерната медицина и нашите здравствени работници имаат сериозно искуство во оваа дејност. Минатото лето, во време кога целото наше внимание, сиот наш здравствен систем е ставен во функција на справување со најголемата глобална здравствена криза заради пандемијата со COVID-19. Нашите врвни лекари и асистентскиот медицински персонал се обединија и ја направија првата трансплантација на срце од починат донор. Ги здружија капацитетите, знаењата, искуството и стручноста за да извршат зафат, што представува круна во кардиологијата и медицината воопшто. Сметам дека тоа е силно охрабрување и за дарителите на органи. Не постои ништо похумано од тоа некому да му го продолжите животот со донирање орган, а не постои поголемо охрабрување и надминување на стравовите и дилемите
околу донирањето, доколку сите ние повеќе зборуваме за тоа. Токму затоа за ова прашање имам разговарано со најтесниот круг од моето семејство. Имам оставено аманет, дека сум подготвен лично да придонесам нечој живот да биде спасен. И на крајот, сакам уште еднаш да ги повикам сите граѓани да прифатат дека органодарителството е највисок акт на човечност и хуманост. И ја подига свеста за уште многу успешни трансплантации за излекување и за спасени животи. Предвремени парламентарни избори не се во интерес ниту на државата, ниту на партнерството. Не е дискутирано и не се размислува за реконструкција на владата, изјави председателот на Демократската унија за интеграција Али Ахмети. Што се однесува до предвремените избори, сметам дека се организираат во случај на кризи, нефункционирање на парламентот, блокирање на институциите. Такво нешто нема и ниту видина мислам дека нема да има. Бидејќи не се во интерес ниту на државата, а ниту и на партнерството во овој случај, рече Ахмети во одговор на новинарско прашање на Свечената академија по повод независноста на Република Косово. Ахмети истакна дека парламентарното мнозинство функционира во рамките на нормалноста и оти не се разговара за реконструкција на владата. Продолжуваме со информациите од нашиот регион. Во административниот центар на општина Марово Ростуше во тек е реконструкција на објектот на полициското одделение. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски во врска со оваа активност за реконструкција на објектот на полициското одделение во Ростуше изјави дека е императив е прашањето за квалитетно и квантитетно подобрување на материјално-техничките услови за работа на вработените во Министерството за внатрешни работи. Треба да нагласиме дека станува збор за реконструкција на кровот на објектот, промена на цела столарија како што се врати и прозори, како и подот. Инаку реконструкциите на објектите на полициските станици во нашава земја се започнати пред известно време и тие ќе продолжат. Дека има потреба да се работи повеќе за добивање на меѓународни проекти за развој на општината Дебар е евидентно. Вчерашната донација е од големо значење за општините Дебар, Центар Жупа и Маврово и Ростуше. Во општата болница во Дебар не информираа дека проектот доставен до Јапонската амбасада е подготвен од секретарот на болницата Мерсим Колеци. Колеци истакнува дека општата болница во Дебар конкурираше во Јапонската амбасада за годишните проекти кои се реализираат секоја година во нашава земја. Ние имавме потреба од оваа опрема, додава авторот на проектот Мерсим Колеци. Директорот на болницата Баки Алили истакнува дека донацијата е добредојдена посебно сега кога живееме во состојба на пандемија. Опремата за дигитализација на рентгенографијата вредна 35 илјади евра ќе игра значајна улога во здравствената заштита за трите општини, вели директорот Алили. За големото значење на овој проект за општина Дебар, одлична оценка изнесува и градоначалникот Хекуран Дука. Тој на вчерашната средба со јапонскиот амбасадор Савата Хиринори истакна дека Дебар и понатаму е заинтересиран за други проекти од оваа амбасада. Сепак треба да знаеме дека повеќето амбасади во нашава земја даваат значајни грантови во повеќе сфери, затоа институциите, но и невладиниот сектор треба да бидат на ниво и да ги бараат овие донации преку проекти. Последната донација на јапонската амбасада покажа дека ако се реализираат проекти, истите може и да се добијат. Во руралната општина Центар Жупа, Министерството за транспорт и врски додели уште еден значаен проект. Станува збор за проект во сферата на водоснабдувањето. Градоначалникот на општината Аријан Ибраим изјави дека проектот реконструкција и санација на мерно регулирање на опремата за водоснабдителен систем за општина Центар Жупа, што се реализира преку Министерството за транспорт и врски, фактички опфаќа повеќе активности. Според Ибраим, во првата фаза и во втората фаза ќе има замена на стари водомери со нови. Проектот предвидува замена на 400 водомери, што секако ќе биде од големо значење за работата на јавното комунално предпријатие Кале. Исто така, со овој проект се предвидува и водоснабдување на селото Житинјани од водоводот Росок и Лучишта, со кој сега се снабдуваат со вода жителите на селата Мелничани, Горенци, Баланци, Центар Жупа, Голем Папратник, Мал Папратник и одредени институции. Деновиве беше извршена кадровска промена во јавното комунално предпријатие Стандард. Нов директор на Стандард е Бурим Каба, досегашен секретар на Советот на Општина Дебар. По посета на новото раководство во Стандард престојува представници на локалната власт, предводени од градоначалникот Хекуран Дука.
На следбата, како што е соопштено, присуствувале представниците на Стандард, кои раководат со системот за водоснабдување и одржувањето на јавната хигиена. При тоа, од страна на новиот директор Бурим Каба, раководството на општината информирано за планските задачи за надминување на проблемите како со долговите, така и со подобрувањето на водоснабдувањето во Дебар. Од страна на градоначалникот Дука искажан е оптимизам дека состојбата ќе се подобри. Во рамките на активностите на СРСМ во Маврово и Ростуше утре петок на 19.2.2021 година во период од 12.30 до 16.30 часот во просторите на СРСМ во Ростуше ќе има отворен ден за граѓани на кој ќе биде присутна пратеничката Белкиза Зекири. Организацијата на СРСМ во Маврово и Ростуше ве повикува за посета на која ќе се разговара за моменталната ситуација во земјава со цел да се слушнат идеите и предлозите, размислувања и критики и да разговараме за заеднички решенија за доброто на сите. Се вели во сообщението на СРСМ Маврово и Ростуше. Ги проследивте вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Пријатно!